Се зголемува бројот на жртви од катастрофалниот земјотрес во Драч. Бројката денеска се искачи на 40 мртви и стотици повредени, додека спасувачките екипи од повеќе држави со помош на беспилотни летала и кучиња во отчајнички напори ги пребаруваат турнатините за да ги спасат и последните човечки животи. We came here today and we've been searching the building with our dogs and we haven't been able to find anyone alive yet. Неколку тилјади лица кои земјотресот ги остави без покрив над главата велат дека се уште живеат во страф од нови потреси. This past 2 days we have been sleeping outside in the cars and the earthquakes keep starting every minute, every hour. Во Албанија се интензивира дебатата дали последиците од земјотресот можеле да се ублажат. Албанскиот председател Илир Мета на 29 јули годинава испратил писмо до премиерот Рама и медиумите, во кој е предупредува на неколку катастрофални земјотреси. Информиран сум за предупредувањето од апокалиптичен земјотрес кој се очекува да го погоди Балканот. Доколку е потребно, подготвен сум да го свикам Националниот совет за безбедност веднаш само за оваа точка, бидејќи секое подценување на ситуацијата може да има трагични последици за животите на граѓаните. Мета во писмото додаве дека информациите ги добил посредби со неколку грчки сеизмолози. Сепак неговото писмо поминало со игнорирање од тамошната влада, но и од медиумите кои во тоа виделе голем гаф на председателот. На писмото возвратила министерката за одбрана Олта Џачка, која на Мета му порачала дека веројатноста за таков земјотрес е многу мала. Токму Џачка со солзи во очите ги читаше имињата на трагично загинатите во земјотресот. Ова е мојот најтежок говор. Можеме повторно да ги изградиме срушените згради, но не можеме да ги вратиме животите на сите луѓе кои загинаа во земјотресот на 26 ноември. Изминатите два дена во истиот дел на земјата беа регистрирани стотина помали потреси и 2 од 5 степени по Рихтер, кои го погоди реонот вчера и денеска, кои отежнуваат потрагата по преживеани. Во потрагата учествуваат екипи од сите балкански држави, учително и од Македонија.